Ова е моето родно село Брусник, Битолска околија. Ова е мојата куќа, јас сум роден во оваа куќа. Со музика имам наследство од дедо ми Огнен кој свиреше на кавалче, а и татко ми Јонче кој свиреше многу на гајда, беше прочен ме гаджи. И така јас почнав и со музиката се бавам од дете мало, уште 3-4 години кој имав, татко ми купе, виде дека тропам на масите го придружувам и ми купе дајрен ден, е така, така ќе ми дојде гостон, значи свиреше ја го придружувам и така дома за фамилијата, свиреше ја го придружувам. А кавалче, од 5-6 години дете почнав да свирам со кавалче, бидејќи во селото моје имаше и постари вака кој свира на кавалче, на кавај. Така. Јас во то време јагне ми ма купено баба ми и мајка ми, и пасеки ги јагнјата и свирев на кавалче. Јаска сум Ивана Огненоска, од село Брусник. Исто со Тале заедно живееме, како дете го паметвам уште од млади години, од мал. Тој остана сирак. Баба му и мајка му и гледаат тројца браќаве. И гледаат тие. И после тоа, мераклија беше тој ногу за да свири. Дека толку голем мерак имаше, мајка, баба му му купе кавалче. И со тоа се научи Тале да свири многу убо. И дека толку имаше мерак за свирење, баба му реши да му купи клавинет. И тогаш сите не задоволуваше и ќе си доесеше другар за да му ропа на тапан. И стално имаме веселба овде ки Нова Стрецела. Така, од дарето ми купија кавалче. И свирев од 5-6 годишни на возраст кавалче и многу убаво свирев. И од овие пред мене што свира, јас за кратко време подобро свирев од мене. И општо беше мислење и на овие кавалџи кои бе, и моја исто желба има поглед, имаше тогаш ги вика свирач кој свира на гарнети, на оваа кларнета се викаше гарнета тогаш. И кај мене се прави желба ја да свирам и на кларинет. И така, имаше кај наш во Брусник 3-4 души кои свира на гарнети. Миле Карангелев и Васи Талев и други. И еден ден одам, кај Васи Талевски, викам Срико Васи, дај ми викам гарнетата да пробам на гарнетата, значи, дали можам да свирам. Ами, он вика, не можеш, вика. Но викам Срико Васи, те молам да пробам, ако можам, можам, ако не можам, не можам. И ми ја даде Срико Васи гарнетата, пробав. Убави ка свириш. Излегов тука надвор и во се цело почнаа да игра, да се весела другачија во свири. Ма ми на тапанче тогаш ми е. И така, настана джумбуш весела. We'll be right back.
Учесник сум во Народно-ослободителна војна од 41 година. Член сум на СКОИ од првите денови на окупацијата на нашата земја. Ва за НОП ме организира покојни брат ми Цане и Дане Петковски, кој ми беше секретар на СКОЕската група во село Бруси. Извршував разни задачи, земање оружје, например како од општината Дихово и преносување со други другари на тоа оружје. А во партизанскиот одред Гоце Делчев сум стапил на 30 април 43 година. Сум извршувал разни задачи од борец и до други задачи партиски и други војни задачи, активно действував и како музичар, настапувајќи на разни пригоди што беа организирани во текот на револуцијата, како во скоеските групи и во партизани. Покрај партизанска споменца, што се носител на партизанска споменца, имам и орден за храброст, орден Басово единство со Сребен Венец, орден заслуги за народ од трет степен, сојузна плакета од Сдруженијето на борците на Југославија на 4. јули. Како што пред тоа напомнав, бев комесар на четата и на батальонот потоа што се формира на команда места Битола. А после ослободувањето зедов активно учество во културниот живот на нашите културно-уметнички друштва, културно-уметнички друштва Стивна Умов и Линден и во близките села на Битолско околие. И кај добив прва награда на фестивалот Битолски 47 година. А во 1948 година, 11 октомври, во Скопје, беше републички фестивал, ја доби првата награда за најдобро свирене кларнет, бев награден со кларинет награда. Во емисија ве посебно сакам да се представам пред љубителите на народниот мелос со едно оро кое ми е посебно драго и во кое мислам дека сум го дал мојот максимум као солист и аранжер, односно за надградување на тоа касапско. Тоа е орото касапско, што ќе го исполнам со оркестарот Чалги на Радио Телевизија Скопје. Предлагам да го одигра друштвото Гоце Делчев од Скопје. Thank you.
Известно време работе во оркестаро на милицијата, потоа во оркестаро на воените инвалиди во Скопје, ансамбл за народни песни и игри на Македонија Танец. И пак се врати во Радио Скопје, каде што до пензионирањето бев како солиста на Народни оркестар и шеф на Народни оркестар. Снимав, соработував и хонорарно со Чалгите, имам доста снимено мој творби околу 150 со Народни оркестар, Чалгите и Народни инструменти. Покрај професионалното музицирање во Радио Скопје, јас долги години соработував со голем број културно-уметнички друштва од Републикава, како настапував волонтерски и обучував млади таленти. Меѓу првите друштва бев член на културно-уметничкото друштво Стигнаов од Битола, а потоа и Линден од Битола. Бидејќи сме долговечни соработници со мојата ценета колешка Костадинка Полазова, ја замолив да земи учество во оваа емисија. Едно од најдрагите ора што сум ги свирал при концертите е орото Беранче, кое предлагам сега да го видиме во изведба на културно-уметничкото друштво Гоце Делчев во Скопје. Што дете мало млади години се бавам со народна музика. Имам големи врвни достигнувања. А исто имам голема желба
и за сериозна музика, во која скоро има 40 години како се бавам со сериозна музика, со разни педагози, професори, меѓу кои Ладисел Паф имам најповеќе, и сега имам последно време со работам со Тања Шопова, асистент, која е поканив во оваа емисија да ми гостува. Со Лезина Придушов, кој исполнувам јас.